Епизода со многу љубов, со многу жар направена. Данко Димовски, Бома Стојчевски, Дарко Никодиновски, паци од позади. Ова епизода нема да имаме проблеми со микрофоните, така да пукнете душмани, а ние мислиме кога дужиме еден хепи брдеј, ама за кој беше човек? Бибиди бабиди бу. Ајде! Хепи брдеј ту ју, дуго името. Happy birthday to you. Кажу ви ги мињата. Happy birthday, Billy Buddy Boo. И от иде трифон. Happy birthday to you. Evet. Да си живи, здрава, братче. 12 месеци си беше пъц. Па да ти се множат вакво уште 100. Фати ме, да. Денеска паци е повторно на одмор, повторно е silent, може само да го слушнете, ќе го спунт од нас. И како Death Stranding? Абе, шо реков пред некој епизода? Шо речи? Изгледа бе вправо. За шо речи? За шо речи? Па ќе биде Glorified Walking Simulator со диалози измеѓу дистанци. Абе, јас сите ревија ги прочитав. И? Еме сам нека... Се нафурев, брат, много ме интересираше. Што, кој куриц тамо? Едни викаат деветка, други викаат... Тројка. Брат, очо бол, не се трпи. И сватив дека, а пази, сите се онакви еминентни фаци, нема тамо кретени, нема хипстери, нема фолиранти, има. Нема... Знаеш, Eurogamer, например, и вика Golden Recommended. Мене Eurogamer ми бил стално... Репер. Репер за тоа што е добро, што не е, пошто најмалце реклами продаваат од сите сајтови, најмногу читатели имаат и секогаш се онака ултра објективни за игрите, разумеш? И ги читам ревијата и сваѓам дека, у ствари, кој како си ја доживеел, знаеш, емотивно некако си се врзуваат они на некоја прича, на некоја политичка дешавка, на нешто. И дали оваа играва добро ги обработува или не. И после искачаат муабети од типот на да, у реду, Walking Simulator е, ама мене ми беше многу јако. И зошто му било јако? Јако му било затоа што уживањето додека одиш од едно место у друго, рандом евентите што се дешаваат, што не се многу, реално, мислам, не се многу различни се типови, добри. Се добри и доволно му е него за, знаеш, тоа ако он си го сматра дека му е доволно. Друг вика, у реду со евентиве, добри беа првите 20 сати, после тоа ми се повторуваат и fuck you. Значи, после, мислам дека, значи, ги играм играта секунда само, бе, секунда само. Ајде бе, ајде, ајде, оди поред, ајде. Да се слагам со Бобо, слагам да кажам дека ако е така како што, што вика, односно дека ако е секој може да си ја преведе и да си ја доживе играта на својот начин, тоа што мислам дека тоа е ултимативното најдобро нешто што може човек да го направи. Као добра книга. Ајде, дали имаш батерија? Не ме јеби, брат, не ме јеби. Ги имам батерија, брат, светам. Е, па шо? Не работиш. Газиш. Ајде, види таму доле. Значи, сега работиш. Ама? Пусти напред си свртен. 3 секунди гасиш. Ајде да ти јавам живото, да ти јавам кучешки, да ти јавам. Мадињава ќе ми потече до тоа. Па не го стави позади. Ајде, така е срцето. Мадињата не, срцето не ходи. Мојбетот ми беше дека, ако е тоа играта као добра книга, која што секој може да си ја визуализира на свој собствен начин, да се поистовети во одредени ситуации, одредени работи да го погодат, срекне одредени тешко, мислам дека е на многу добар пат, на многу добар пат да играта е игрива. Да бе, да е кул. Cool. Мада, од друга страна, моментот дека не се едногласни ми прави филм дека можна е играта да не е лош, добра, ама
пиарот да си го прави своето за малце од малце да држи на стакли нозе некои бројки. Многу е, брат, многу, многу добри списанија и сайтови на светов и даваат добри оценки. Тоа е многу страшно. Кој искаш да видиш кога ќе се пораснеш? Не, искам да биде дилер. Зашто? Обичаш шума на парите. Да. Знаеш ли што е работата? Шо? Ја не зборам за GameSpot, например. GameSpot знаеме дека можеш да ги платиш, пошто имаш неколку инциденти. Ја може да ги платам. Да, свагеш. Не правам обед. Ја правам обед за овие други ве, шо имаат кредибилитет, свагеш. Контам дека играта не е лоша. И контам дека има многу луѓе што имале кузне какви очекувања. Ако земеш ти, например, Phantom Pain, анализа да ја направиш, така? Нели, Snake, ама за не се не очекуваше ништо опасно. Не. Како е Bare Metal Gear Solid играе? Да, брат, ама има 200. 60% од мисиите се репетитивни. 60%. Тоа е. Иди у ова, пукни, земи, извади, врати се. Пукни, врати се. Пукни, врати се. Знаеш, мислам дека се микст ревјуата. Заради тоа што Девид Кејдж кој ќе направи ваква игра е многу еднодимензионална. И сите може да ја разберат. И текно е како може таксиста да ја разбере проблемите на другите што се пронаѓа себе си во општеството. Добре, да, окей. И ме разбираш, нека многу приземено е. Те сваѓам што се кажа. Овој пошто е уметник, уметник, убер хипстер, мистичен, не знаеш колку гениален, Џеф Кили му лежи у пазови да. После лапање и сите тие срања. Луѓето се плашат да кажат нешто негативно за нешто што очигледно е дека не го разбираат. Теоретски шанси нема. Теоретски шанси нема да тие луѓе го разбираат средното што го направил он како што треба. Може с мали греси само да те надополнам тебе. Ајде, ајде. Значи, управо си дека луѓе многу често од нешто што не разбираат се плашат и кјутат. Скрос. Скрос. И свика да не сме. Затоа нема ни една друга причина зашто би имало шестки и деветки. Е, разбираш? Два и чекам да значи, не може да има шестки и деветки. Значи, два и чекам. Види, тоа сакам да кажам. Ова дискусија е прилично безобразна со оглед дека сите ги играме. На сите им сметаше, брат, тоа што трча како будали у Red Dead Redemption. Мене ме беше најако со кончето, брат. Мене уште ме смета. Тапата, дупата. И исто така, у Metal Gear Solid на сите им беше најчкарт у свет пешки да идат од еден камп до друг воен и да ги напајат. Мене ме беше најако у свет, пошто супер му е world, структурата на него му е секогаш number one, значи топ, амбиент, лудило. Ама колко стануеш од сабајле ти тогаш, кога можеш да си трчкаш? Па кај 12-1 сабајле. Епа, пичка ти матер, емате, пенјот. Овај, да. Да, гледам, прашувате, дечки, значи денеска правиме giveaway на овие три работи. Тоа е, како да го наречемо, синдикален giveaway? Ова е со ваши пари за вас. Купено од ваши пари за вас. Социјалистички, брат. Социјалистички. Да, бе, брат, нема. Синдикален не е тоа? Па, друго е синдикате, која се пари на нив. Е, па, нема врска. Пишете, дечки, како да го викаме овој giveaway што ќе се дешава секој прв понеделник во месецот, во кој што со ваши пари ќе ви правиме вас да ви е јако. Што во принцип политика. Раскажи убаво точно причата се и за нови веќе се доедени за giveaway. А, да. Да, значи, дечки, секој месец собраните пари кои што ги добиваме од сабскрајбери, патрони и донации, ги вложуваме, односно ги конвертираме во подароци, дали ќе биде тоа хардвер, дали ќе биде тоа кодови за игри, са предплати и така далје, и така далје. Ке се случува секој прв понеделник во месецот. И тоа ќе се случува до декември, кога ќе направиме местен гивој, може и така, ГГ местена, кога, уствари, парите што сме ги потрошиле во текот на овие 4 месеци, ние од нас ги даваме и правиме еден малце гранде гивој за сите. Врати имаше, шугенот имаше многу добро. Опа! Сака част! Луки Сеок, шани! Thank you, фала ти. Многу сакам бугар некој да има. Ајде, брат, иди маце погоре, па си... Со изичник П пишувајте, дечки. Со изичник П име предлог. Еме го, брат, не. Ете го, Ник Слотер. Обштенствен. Обштенствен гивој, баже така, брат. Обштенародна веселба од масовни пропорции. Обштенствен гивој. Може, пишуј ги пацка овие, значи ќе одлучиме подосна.
Уште нешто сакав, да. Сакав да ги поздравам нашите пријатели кои што и оваа година се со нас, а тоа се феноменалните Сетек, како што ги гледате одека работите, тазе свежо. Ајден, најсовремениот интернет кај нас. Хаселт, Галерија, Red Bull, Имплеер, Нетсетера, МК Хост и IT МК се повторно со нас и оваа година. Само да ви кажам, дечки. Значи, почињам Red Dead. И се мучам, првата мисија. Значи, не знаеш, не можам да запамтам контроли. Не знам, вие веројатно го немате, тој проблем, ама веројатно за родители кои ќе нема да играат играта, да нема да играат, да речеме, 4-5 дена, се враќаат и немаат поим што се дешаваше, кај е контроли и што е контроли. Може треба да се направи нешто таков мод, кај што играта ќе вика, слушај, гледам дека не си играл 7-8 дена, сакаш ли да се подсетиш малце на овој Скирмишов, од прилика? Нема врска. И брат Шукир го поминувам тоа... Теглајвар. Теглајвар, свака час, фала ти многу. И брат, викам Шукир, ќе излезам од ова зимава и идам сега со тоа количката, брат, и се дешава прв, веројатно, мини квест. Еден тип вика, леаре ми избега коњите. Респекти за тебе. Не, ми избега коњите, викам сега за тебе да му помогнам на човекот. И искачам, брат, и вака право. И типа, но! И ми избега. И нема квест. И нема квест, брат. Гоц, не се секира. Ја изиграв цела игра, никад не ги научив контролите. Никогаш, сериозно ти кажа. Добре. Значи, знаеш, добре. Прв... Има, не е до мене, значи. Значи, не е до мене. Оние, слушай, најголемиот проблем кој ми беше во таа игра во однос на контролите. Си ставил оружје и ти било еквипано и сите тие страни. Се симиаш од кој не ти е више. Епа, мораш да го ставиш да се служи. Мора, ја знаеш, беше проблемот. Можеш да го пуштиш трейлерот за... Значи, ќе беше појако, да ме тераше да го оставам, да оставам пушката на конјот, пред да се качам на конјот, за пуј мрсив да е ти. Да, да, за, да. А брат, нели, на почетокот нели има еден тип што малтретира ова една од овие другарки мои, и што се тепаш на него? Мораш да го убиеш тебе. Пошто пробав да се тепам со боксови, не можеш, морам да изведам пишт овен нож, брат. Не и го рокна. Го рокна. Да, брат. 34 месеци и на роду. Не, таа сцената на почетокот, која се начукуваш и која да, сите у кафана да се... Нема боли. Не, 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 не сум стигнал таму. Не, не стигнал таму, не. Нема боли. Чека да видиме. Значи, пензија гивовеј, се народен гивовеј, пролетаријатен гивовеј, гъгам местено, брат, тоа више го користиме за, за тие... Овако, е, јаките гивовеј. Само, хардвер, само хардверчиње, добро, нати го, дай ми го. Патриотски гивовеј, евате. Не бе, К15 беше на 13-та плата? Да. К15 више... Друго, веќе К15 гивовеј, нема друго. Нема. Добро, ќе видиме. Ќе го правиме тоа брат. После, после првата пауза. Истушарици да статура. Значи имаме... пуск... пушташ пацка? Па, докаде. Окей, нема врска, тере. После ги кажа. I've heard tales of your kind, Witcher. Уште стиш. Уште. Можеш. Остане нас, не се кири. Ове вештергата шо ќе отре? Не, брат, ова е Јенифер, брат, ама... Долго лоша глумица одбрале за Јенифер. Ич не личи. Ич! Ич! Знаеш колку секси пил? Има у играта, а колко овде нема. Многу, овде ка изгледа некако чупе. Сирила ми е овде јака. Ова е Јенифер, така? Леле, перко голоша глумица одбрале за Јенифер. Зашто нема лузна? Или ова е пред лузната? Пред, пред. Ево, ево може? Silver for the monsters, steel for the peders. Да ми простиш, мора да кажеш. А, да, да ми простиш за мене. Много јако, брат. Некоја будала од Холивуд случајно да му излезе Gigi подкаст и рече Аба, нека ќе од семи го, брат. Нека не биде трол. Трол. Ја ги се платам пут и прехрана, брат, таму.
Kako mu ni smenili ovako očite, vrat? Eh, leki. Eh. Nema šansa, vrat. Čekaj. Advance giveaway. Share giveaway. Hmm, nice. Plata na prvi giveaway. K15 ki bilo, dobro? Giveaway. Сега ви обсед на су giveaway. Па ако не ги гасиш, брат, нема да спорам, брат. Како искачат така ги боли. Гасиш, брат? Игрите, пошто цело вичер... време, цело ой, време, ке не прекинува во што било ако се појави такво, а тоа е добар трол стори за нас. Слушай, како ви е кога го гледате ова? Како се чувствувате по повод... Мене ще ми е веродостори. Нищо не ми е веродостори. Зашто бодите вакви работи до дане, брат? Исто ми е пеер како Вов трейлер от кога го гледав прв път. Исто. Од една страна, највише се радувам у свет да га прават нещо. Но пеер, серија ќе биде, ќе биде долго ќе трае, не е филмот. Значи, ќе трае, не е филмот од Вов да те разочара. Пеер, ако го прават, нека го прават како што треба, свегаш. Значи, не може да не касни звукот со акциите, свегаш. Да, не, значи, да, не, пе, не, ми не, фали, свегаш. Значи, чекам да каже. Не, не, ја не, јас скоро си изумим. Јас скоро си изумим, брат. Не го чекам да каже, бе. Кажи ми, Netflix ова, така? Од друга страна, значи, ќе имаме на Day One цела сезона. Абе, шо ако имаме цела сезона, брат, изгледа како буранија, некако, не. Шо знам, свегаш. Све... Цел каст е промашен, сите се промашени, никој не изгледа маркантно, никој не изгледа да го запамтиш, никој не... Ништо, брат! Значи, луѓе, некој се шета, Walking Dead имаше, имаше 13 сезони, ве мова. Walking Dead имаше колку? 13, 11, 10 сезони. Не знам, брат. Значи, колку да имаше? Многу се. Многу се. Ама добро, тоа бар добро почиња. Ама, значи, много, брат, после втора сезона све е више многу. Како си вика? Много јако, случай, барем, за ова се пожалија многу луѓе, што се жалам јас. И пиша официјално на Твитер од овакво... Каснењето ли? Да, HBO рекоја дека епизодата ќе касни, кој ќе пуштат, ќе касни на 15 секунди. Може, може, може звукот, пуштат, намерно, брат, колко втрол ќе ета, намерно звукот да касни пола секунда. Така ми е мене, малци, како бурани. Да, но, многу, многу бурани е, некако, шо знам. Овој супер човек, пеер ептен не е за... Супермен? Тептен, не. Добре, слушай, барем пушти малце брадишка, кој ги покажат и првите слики, пеер, што беше мазен као мене, таков пубертет ли, барем сега малце пуштил стабо, онака, најно колк шеро. Па 7 сезони, демек, толку ќе биде јако. Абе, дај Боже, да, дај Боже, да искочи у декември и стварно да биде супер гледлива, развиваш, онака, топ. Слушаме и Металика и Cannibal Corpse и све слушаме. Пошто, глед, да не се лажиме, бро. Ја Металика... у моментов на Netflix гледам Voyager, пеер. Не знам како ти кажам. Voyager, знаеш колко е по-лошо од ова сега што го гледам? Милјада пати. Ама Star Trek, добро, Voyager си повлекли. И, Петер, ја гледам Discovery и мора да признаем дека имаше 4 епизоди што беа добри од 2 сезони. Многу е лоша серијата, Петер. Значи, дали гледате абе, или дали сте гледале многу е лоша, Expense? Пер, имаше, значи, оне преломот од прва сезона према втора сезона и се десија срања тука, преокрети, карактери, нешто, наједнаш, ревил, ова, она. И пер, дојде на момент кога што почна втора сезона, не знам, трета, четврта епизода и секоја епизода онаа Црнкиња има по еден говор како крај на серијата да е. Сеќа, сеќа укинат. Седи онака како кога ќе се променам себе си како пичка у прага. Шетајќи по кеовите таму на не разбираш. Педер. Најискрено. И онака си како добро бе ќе се десили нешто. Чекај уште еднаш. Најискрено, брат, првите 5-6 епизоди. Infernal Strike. Кога почна серијата. Првите 5-6 епизоди, брат, со како беше направен бродот, драйвот на бродот, шо ке се... Много беше кул. Врв. Много беше кул. Клингонците, врв, причата, све супер. Куш, каш, киш, куш, каш, куш. И после почна, брат, нешто, малце... Пер, епизода по епизода. Кога ќе гледаме во далечината и кога ќе падне сонцето врз Марс и ќе се погоди со Венера во подмесечина на Сатурн. Тука ќе дојде, ќе дојде наливот на емоции и ние ќе знаеме да бидеме подобри. Не знам, брат. И нова епизода. Да. Не знам. Чекај, Експенс гледавте ли? Гледав. Не, ја не. Ја не можам да ја догледам. Значи не можам да почнам втора сезон. Стварно бе? Толку ти е лошо? Знаеш колку ми е лошо. Тој типот што глуми, брат, тој полицајецот. Уште у прва сезона се викам, ве молам, нека уште има нека загине некоја емоција има. Нека падне, нека умре брат негде. Ја и брат го стави. Втора, извини, втора брат. Не можам да ја загледам, педе. А гледам дека иде онака сезони и добра оценка има и све. Не можам, пе, не можам. Изгледав, ја ја изгледав, освен главниот карактер што ми е онака очобол за гледање, ја изгледав серијата, брат, многу брзо. И онака, дури... Ама трај уште, дури на крај, зборам од
минатата сезона ми беше онака лутница кул како заврши. Не, па не може да се деси... Толку да се збори да се гледа ако не е добра, ама не можам да ме, да ме фати, брат. Не може. Мене да ме... интересен ми беше тој системот. Причата? Да. Причата е многу добра, брат. Политичкото уредување, војната, како ги решаваат работите, што се решава. Па плюс замрзија малце со вирус, со ова, со биолужија. Значи, све има, е има, okay. Има. Ама, брат, некако, не ме влече. Не можеме да не дам, аз нешто за гледање. Сериозно, нека, се, давам се од себе, се трудам. Симпсонс. Си стаја в Amazon Prime, сите овие што се преплативе, ги, ај да видам што имаат. Ме разбираш, нека, по, нели, првиот пат кога ќе платиш е поевтино, не знам си шо. Не можеш ништо да не дам онака стварно да ме фати, да ме завлече, сегаш. Ќе платам за Picard Amazon Prime пак после нова година да го гледам чисто само по шеј Picard, сегаш. Скоро сите филмови со кунг-фу, джудо, карате, ги имам изгледано на светот. Зашто, значи, бе, то, јако, ми е много. Сака да биде Брусли, брат. Не личи кога да сака да биде Брусли, све. Сака да биде. Слушай, личи кога сака да биде Бигги Смолс. Имам гледано пер онакви као... Као, не знам, Кунг Фу Хай, као, whatever, свеш, Кореја, Јапан, Кина, продукција. Кунг Фу, Chosen One, не, I'm coming, добри. Chosen One. Ја ти кажувам за лоши, лоши онакви, знаеш, со памук, брат, на вегите и на брата, не знам како да ти кажам, знаеш, сценографија, онакво 300 денара. Ма не битно, добра кореографија на тепа ми ја поминуе. Вчера пуштам на Netflix серија. Не, шо? Ню, шо е Netflix, Ву Асасин. Да. Брат. Значи, мора да го гледате. Парем една епизода, бе. Серијето? Да. Значи, толку лошо нешто на светов не постои. Тоа е врвот. На нај... Тоа е најлошото нешто што е измислено до сеја. Како даваат пари за такви работи? Седа? Пушти го врни. Има клип на... Него клип. А шо си деше во клипот, бе? Чеф, вака не го гледаме, бе, треп. Петер, никој не го гледа вака, ти го криеме за нашата камера, бе. Каков човек. Аааа, па, ете. Црепензи дојч, ова се вика Црепензи дојч. Класичен, цреп. Никој знае. Никој го клипна. Ти улета мучето? А? Музичево ти улета или шо? Не, бајде, аз съм го пуштил от кај. Може да и улетало, брат. Може некој чат му го пратил. Фу Асасин, топло ви препорачувам да гледате, брат, ако сакате да умрете од депресија после тоа. Нема од онака да си само убие. Така, се да стрима. Да, го зборевме тоа преска, дека е многу, многу, многу битна информација. И... Паци, ај отвори лидерборд жите 7 моментов на Dota лидерборд. Чисто само за да го видат срањаво, пошто ова е најако на свет, сегаш. Ова е некако... Као, едно време беше на прво место дечко, го знаеме сите, најаке беше второ место на International, не ни се верува, у супорта таму отиди. Данко да беше женско, ке се мува. Сигурно, зумни. Зумни. Го поминал. Го симнал некој. Па не го игра тој акаунт. Не го игра тој акаунт. Две места. Сакса, фейк Сакса. Скролни надоле да го најдеме трети од Сакса. Иди, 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 првото македонско знаме, уште еден Сакса. Ја се спрема за стримање, може затоа не игра. Но што ќе стрима Сакса, брат? Ќе Варајат и стример? Ево, уште еден Сакса. Варајат и стример ќе биде, брат? Да, дефинитивно. Overwatch ќе игра и Auto-Chess. Ама, значи... ама Dota Auto-Chess. Да. Значи... Ке ми извините, ја Сакса го сакам, ама мислам дека нема да поминам. Значи. Про играче го знаат сите, брат, само нека седи, нека игра и нека кјути ќе огледаат по 500-600 луѓе. Иди, шо? Серверот на Battle.net. Океј. И голема работа. Збориш, бе. Ово што после за да не кенселуваат субскрипшн на World of Warcraft го прават. Океј, коц. Не, бе, после блиско не стално така, брат. Сите сега ги палат акаунти, вов, се фураат, довер, плакеат, пари, се купуваат петови, маунтови, се клеймаат. Па, знаеш зашо? Зашто он купи петов? Ама за черити е, не разбирате ли, за черити е, за добри работи е. Много е јако. Плагаш 35 евра за лайв да гледаш, нели, она, виртуал тикет. На отварање на Близкон кажуваат дека Warcraft 3 Reforge имаш бета аксес. Имаш аксес бета со виртуал тикет. Ако отидеш на Warcraft 3 Reforge да купиш, исто ќе имаш нели аксес и кошта 39 евра. Виртуал тикет, бе, како може да е толку скап, како може да се толку ненормални, бе, 35 евра беше,
35 evra беше пеер виртуал тикет свој. Ло, скубо, ло. Значи, замисли, стварно е многу скапо, бе. Замисли, пеер, да доаѓаше нешто со тоа. А? Замисли? Доаѓа, бе? Не, доаѓа, нешто петоли... без везе, свајаш. Мислам, окей, гудис имаш. Ама, 35 евра, бе, човече. Много е, бе, брат. Среќа. За трансплантација на коса на ноќе најави Диабло Имортал е тоа. Тие париот. Може да се губиш тоа? Оваа година среќа беше дека покажа убави работи и втора работа дава сите нели опен церемонијата беше фри и сите надпревари и спорт беа фри. Преку мада, Battle.net ланчер, ако мада, си мислиш. Имаше на YouTube и да се најдат лайф акаунти што стримаа од виртуал тикет и не ги банира додека не завршеше целиот панел. Што мислам дека е малте не нивните договори. Акаунти беа, не, тоа беа нивни акаунти. Значи, okay. Знаеш, после тоа вика акаунт has been banned или has been, не знам, тантра-мантра, ама без разлика ги имаш да се најдат, така да малце се, знаеш, се подисплашија случајно. Бади тој првиот говор што излезе, брат, шо беше у ствари интро, предговор на главниот. Да, бе, да. Овакво, не беше лош гест, според мене. Беше окей. Okay. Кој се расплака овој, која нешто, знаеш, малце не, се негло во грло. Види. Мислам дека беше окей. Гест. Не ми е нив све едно, брат. Нема врска. Не е тоа фолирање. Знаеш зашто? Затоа што на тие луѓе најголема страст, како и да им се игри. И пари. И нај... Добро, тоа е ултимативната страст. Тоа не е најголемата. Тоа е ендгеймот. Се парите, луд. Ама... Никој не сака пеер да го хейтаат дека прави игри, своеш. Он прави игри, сака луѓе да се забавлјаат и да му ги играат игрите и некој да го хейта. PR е, голема корпорација е, како го хендлале евентот, дали е добро, не е добро, според мене не треба да има политику такви евенти. Дали го исхелднал Blizzard добро евентот, најверојатно не, пошто беа 5 минути вака, па 3 минути вака, па 7 минути вака. Ама... Ние ќе се потрудиме. Димаме да се одржаваме до стандардите кои што ги имаме. Ние ќе се бориме за тоа дека please. Можеме подобро и ќе направиме подобро. Не сега, ама од сега. Е па добро. Не сега. Ние не во моментот, не оваа недела. За едно 10-тина години. Пе, не заебај. Само да заврши ова срање во Хонг Конг тогаш. Fucking bullshit. Не вака извини да не значи не го кажу го. Ние ќе се потрудиме. Таа ќе се. Некако беше ближиме како што безближи. Некако беше дека малце изгледаше како сузичка дека ќе пушти, најверојатно беше страм дека лаже. Разбираш? Од срам ќе се расплачеше. Од срам да се расплаче. Од срам ќе се расплачеше. Разбираш? Поголем булшит педер не сум видел. Не, не, поголем од набол. Поголем булшит педер само политичари лажат поишото. Не? Не, уствари не. Не, ја мислам дека беше искрено. Не, не. Ја мислам дека беше искрено. Што би рекла Елена? Што ме ваква косата? Кој е овој што го гледаш? Елен извадена од памет. Што е ова, бе? Кој? Што му е на косата, бе? Стварно, како ја држува таа коса? Брат, со како? Не, со најдоброто, со Харстон. Да, со најдоброто, со Харстон, бе. Пуш ти паци Харстон, брат, жиди се. С Overwatch Out of Early Access може и тоа да бе. Overwatch 1.2.0. Пидерачи. Најбитната работа на у Европа е ова. За Харстон. Тоа дека ќе имаат авточест. Тоа дека ќе имаат авточест, брат. И авточест... Како го кажа, не како го нарекува? Како го нарекува? Automated... Battlegrounds. Automated... Не ми текнуе се. Не кажа авточест? Не кажа авточест. Не рекува авточест. Значи, this genre is very popular, the automated computer management, moving of the chess on the board of the opponent. Is and automatically coming down unveil some pondi until you give us the money. Auto Butler. Тоа е Джипс. Ти носи автоматски, ти носи пари. Коклеав Крипарија не играше цел хард, нели, евент. Да, не, па кој ќе игра? Само он игра, уште никој друг. Не мислам дека ќе биде глупо или досадно. Само е за трол. Не бе, зашто? Педер, не ми се вери. Добро ми изгледаше тоа што го видов. Си да, правиш комбинации, и мислам дека ќе го направат боље од сите други, пошто се Blizzard. Не, верувам. Не, дефинитивно, Петар. Дефинитивно. Знаеш ќе направат сега? Сега ќе, сега дури ќе, нема, све ќе можеш да играш, освен ти Wild, што се стварите у Auto Chess. И тоа ќе го рачунат како джелот у Underlords.
тоа со хероите само не сватив апилитис кои имаат, што прават ово, она, гледав неколку дека, неколку синергии што пробуеше Крипариан да ги направи, некој му успева, а некој не. Интересно е дека темпото е исто, исто буквално како Underlords и како ТФТ. Добра стратегија од почеток како направиш, не е битно колку лайф губиш и што се дешава, евеншуали стигаш у топ 5, ама, топ 3. Овдека не е возбудливо, а? Свегаш. Некако не е возбудливо изгледа. Знаеш што е проблемот со ова? На ТФТ и на Underlords. Кога се движат по мапа, кога се тепаат, исто е RNG, нели? Кој кого ќе удри прв, што ќе се направи во зависност. Ај, има, добре, има позиционирање, има и овде има, нели? Кој е прв, кој е втор, кој е трет, кај ставаш таунтери, кај ставаш аджасен, whatever, не. Ама овде е многу глупо дека се тепаат еден ред е на еден. Вертикал. Едни овде, едни се тепаат 2D. Знаеш како ние ше... Жугулеш, како се викаше, бе? Не е глупо, завърши, ама не е глупо, нема то е маги, друг, нема Лусиан да изкочи да пукне. Ама то е друг тип на игра, па да нема пак да споредувате за други. Како се викаше, бе, оној шо ше направи... Automated... Ше ја правеше Gears of War, ше направи негово студио му фейлаше шутерот како Overwatch и после тоа му текна да прави... Да прави 80s Inspired PUBG. Тој се... Пошто сите правеја PUBG. Клив Близински. Еве ги истите. Еве го истото. Како е ова интересно, бе? Ова не е интересно, бе, Педар. Ова не е интересно, брат. Споредбено, споредбено со ТФТ и со Underlords, брат, е онака. Нула. Ова е срамота, бе, Педар. Нула. Ја не разбирам. Ја не треба да го покажеш. Ја искрено кога почна да збори, викам, еј, ќе направат некоја фора као Югио, ги ставаш картите па искачаат, па се маваат, па се маваат нешто ово. Ја искрено. Не. Кретените не се помачиле ни тоа да го направат, него 2D борд и ќе се маваат фаца у фаца овие како. Ја ти гарантирам. Вакви имаше, значи дека да ги земеш студентите од ПМФ, програмерите што се од овдека, што не зна entry level unity знаат, ќе можат поинтересно од ова нешто да направат, по анимирано да е. Не, добро, да, поанимирано. Иначе ова како геймплеј е супер. Абе, стварно, окей. Okay. Значи правиме мовет сега за козметика, за естетика и за да, визуализација. Да, бе, брат, па Blizzard, значи, бе, брат, да, стандарт. Брат, ама пак ви кажем, значи на крајот на денот не е толку страшно. Значи исто така многу освен што е, брат, значи во оние мисиите што ги даваа во експанзиите, имаше слични вакви. Кој знам точно како да го обяснам. Ова во однос на Auto Chess е како наместо да играш Hearthstone за да ги гледаш анимациите, да си ги спринтате картите и да си кажујете што се дешава. Да. Е така е ова, брат. Лет на Deathwing е, и так. Направи ова. Е баш се... така е ова, разбираш? Уби си ги твои. Да, и уби си ги твои. И се тука замисли го Deathwing. Замисли го огнот како оди, Педро, ова е Deathwing. Паѓач вака преш. Супер фем. Океј, on the good запали side. Запали се она карта не ја фати. On the good side имаше светско, нели? Двајцата најдобри од сите континенти, тоест региони што се надпреваруваат у Харстон, по двајца дојдоа игра и победи девојка. И победи упетливо, онака со газење, ги уништи. Значи, другарчето од Кина свака част у финале, тоа не беше ни интересно за гледање колку имаше доминација и какви добри декови играше и какви Тијана мкр да не се отреки. Тијан, знаете ли Тијана, како пост на англиски имаше напишано онака славје, славје. Али свака част, свегаш, наискрено онака. Не сега се треба, се нашата камера брат не апотира парнезе. Уреде. Да, да. Сега треба најмушкиот муве тука да се напред. Добре, брат. Покренизе. Ха? Добре, брат. Да. Тоа стварно сака да го збори. Покреве, покре склободно, але покрева гледа да. Покрева да горе. А што се држи вака? Има пијано претходниот ден. Не бе, а многу мислење има овдека. Има добиено. Па, не. Што нема? А зашто бе, бе? Има добиено светско. А овој горе гледа да ти како жбитаќе. Не бе, им ги гасеа камерите понекад. Не знам зашто, вајда на request си, на... Не бе, си брца у ноздат. Можно, можно е. Можда збори за Хонко. Или тој, или брат мама. Да, да, да! Пошли да збори, брати! Ја прашуе за Хонко, извинете. Ева, заврши се. Може маска, може маска стаја, али чак го исключиле. Тргна по маска, тргна по маска. Или Вини да пупо минало позадине. Позадина, враче, Вини. А, јако, јако. Фиджи, мајсторе, Фиджи, оздрави поврзо, Фиджите сакаме. Ме слушаш? Ај, дај му написле, брат, еден тайм-аут
Та речеме некое време под не, со свој збор. Не, але не, не веќе сега ќе правиме за пауза. Не, остане, остане. Правиме пауза. Зашто правиме пауза? Па дај, дајме нешто. Дајме стварно брат нешто. Не правиме пауза. Само нака да дајме. Бобо, дајте молам пел. Хајде без пауза ма да дајме нешто, може? Хајде. Дајме си ти шмалерката. Хајде дајме. Дајме на што дајме? Прво да дајме Маус. Манус. Прво Манус. Манус да ве мените. Значи, дечки, The Eater of Death of Souls. Нема дечки, брат. Нема. Девојки? Нема. Нема. Ќе. Знаете како иде се. Ова иде го лани на крај на година, на крај на сезона. Паци треба да стисне, брат. Да, да. Паци покажи им шестки. Значи, оке, сега правиме дечки giveaway. Од вас, за вас, многу синдикално звучи, брат, како синдикално. Ово, ебе, најако е. Од ние, за вас. Обштонароден giveaway, не. Од масовни пропорции. Ево, Starborn, свака част, друга, пријателю, ебе, се надам дека тебе ке ти падне ова. Значи, HyperX Pulsefire Core RGB Gaming Mouse, за вас, драги мои, со ваши пари купен, заработен од ваша страна, ще го добие некој паци. Ролај! Боже! А, па... Паци, ако имаш брат да даеш 100 плюс писи, нема проблеми, брат. Ама много е јако, 100 плюс писи, брат. Маус Хайпер! Дай, брат, 100 долара плюс писи, брат. Грешка е вика ова, не бе не. Чекай, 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 чекай! Боже му, кај не ги... Не, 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 за малце сами! Ваш 24-ти за малце! Колки беше ако ние да си го отворевме тука? Јако! Бага се, брат, ако го добиеме некој, не му го фрлиш у глава на паци, педер. Да. Меѓу рогови директива од тука, реш, па! Колко јако е! Честито, значи, доби мауше. Ево го мушчето. Ванс 25-ти, 24-ти мислам да беше. 24-ти. Да, Ванс 2017. Ево, пријателю. А, не е тоа маус, брат. Тоа не е маус. Добро бе. Тоа не е маус. Значи ова е маус, ова е маус. А пријателю, значи пиши ни на dobivet@gg.mk име, презиме и контакт за да те исконтактираме да доеш да си го подигнеш. Ништо не треба. Сидеш опрашуваат за, што треба за да учествувате, ништо, само бидете у чат. Само викнете другари и пријатели и бидете што побројни во чатот. И ова не ви го даваме ние, ви го дава комјунитито, луѓето што им дале пари за subscribe, што донирале и така дали. Наредните месеци има пак, имам уште две вечерва. Паци, пали една пауза, брат. Нека иде живот. Стварно пауза? Не, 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 не мора пауза, бе, стварно. Се брза, бе. Кај ки идеш, бе? Кој знае што прави педер овој? Не гледате што има дечко фатено, стопа. Не мора никој да гледа што правам тука. Има дечко фатено. Либери. Да ти пукам. Да ти. Може да пукам. Може да пукам. Може да скокам. Да. Ве нема, не се еба. Не тоа паци. Трейлер пушти. Трейлер? Ајде, трейлер. Трейлер. Мислам, ако можеш. Чекај, ја правам стедикем. Остај. Диджеј. Джига-джи-джага-джи-джига-джи-джага-джи. Пушти. Уф, ама е тоа. Ке гледаме цел? Цел. Врв. Го гледаме ова. Значи, Бобе, сега шатор. Не разбираш? Много е шатор. Не се познава, ама знаем. Може да ти скокам? Може да ти скокам. Исто гледа вака и вика... Може да ми скокаш. Ако викам за сите трелери да гледам, у Банско гледам. И он, он игра нешто у соба, ја му викам, дој да гледаш ова. И вика, аве, има цртање до ова? Па викам, ти кажам, има ја. Има. Да ми ги пуштиш. Па му пуштим ги се. Па, ке ми ги пушти. О, драгон. Меј, викам, сине, ова е мраз женска. А ово шо е? Ова е горило. Много јако другарче е Вервинс. Па сега ве не се гледаат горе доле овие ствари верно трни го маусот, фала ти многу. На кој ме потсеќа ова? На кој ме потсеќа овој? Другар брат. Кери тебе, некој ме потсеќа, не знам на кој. Јас пуштив солза, не се зевам. Дина многу е, многу јако пе, многу јако, многу, многу јаки карактери имаат направено. Мислам, моите два омилени карактери ги немаше у трейлеров, ама нема врска. Тоа е тоа. Врхунски е.
super naivno je sve napravljeno, ama je mnogo cool. Rekao Pixar filme napravljeno. Da, da. Očio je naivno je, cute je i ti pravi dobro da ti bude. Je suis completamente gêné. On fait ça, pas ici. Ok, qu'est-ce que c'est? Ova, ova. J'ai mis ta côte. Oh. Mnogo jako me pukne kogu gledat prvo. Nije. Sako ki mu dođe. Ne, ti si robot što zboriš, da, ne bate beljo. To je normalno. Nema da u Francije majmuni se, ne zajebava i tipa. Da, gorila nema. Šang, šang. Всеки рече, значи, 17 луѓе го сегуваат братанално и он има момент да се заблагодари. What is this? Кайджу. Не, не беше кайджу, него беше... Баш така. Не, не, кайджу беа лошука. Не. Гайгер го, да е. Големи, големи бак ми се тоа. Ама роботите као се вика од Pacific Rim. А, не, не сум правил Како се вика? Преј! Каков момент има сега, јак? Маймуните кашла? Мисле во себе дека кашла. I need a healer. Не мислев ке дойде овој бе да ти е бразилицов. Go. Ще ја задржа. Ще? Бугар. Бугар. Ще ја задржа. Отивај. Отивај. Не се обръщай назад. Назад. Ке не клеймат за ова бе? Душата ќе ни ја изводат, брат. Не да не клеймаат, него ќе ни изводат душата, ама нема врска многу. Ќе ни предадат на кинеската влада да не чекай, да работим во кампој. Не, кинеска амбасада утре. Чекај сега, ова е многу јако, брат. Многу, многу е јако. Ми иде да изгасам светло, брат, толку ми е. Види го сам, тука, како Америка, сам против сите. Ама лют! Ајде! Сок! Ти ги пресече, бе? И мислиш, че тоа къде ме? Ири! Да. И овие се многу јако туа, брат. Татко и керка, ама многу јаки. А Вујко, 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 да, така. Ехо, од кога ја билдаат братуше, од Мекрико ја спаси. А ова? Како си беше ова? Где колко е? Колко е детски, колко е навик, наивно, ова е лечива. Демек, тоа е јако ја пугати, текле. Зиглер, шо? Мрси како се вика? Мрси. Анжело Зиглер. Епска сцена. Епска. Е, сега. Епска. Чак, рачето. Ке? Кори ако нау на Сариготане! Врати го паци, нек си ебе мате. Остане, остане. Ево, она ке се врати. Супер анимација. Како играт. Ку
Колку кошта ова се направи вака да се занимира урод да изгледа? Има МТВ едни двајца шо работа. 100 милиони марки. У телевизија Сонце. Еј, Јанко е таму не јаде таковно. Супер. Джегер, бе, Джегер, бе. Шо е Джегер? Pacific Rim ти текне. Добре. Джегер се работите, кајджу се лошите. Добре. Джегерот, првиот е ист како овој шо беше со онакото, таквото. Му кажа Кенджи, брат, се. Мисли, je suis complètement déchiré. У превода се начув. Паци, бра? Фейсбук, брат. Познав ли се, а? Yes, we are. Yes. И дека излезе овој вика, еј, заборев говорот, ама се имате напишано, не ме као, све знаете, више на интернет. Ај, морам да прашам нешто. Пред колку искочи кесот? Пред 4 години. Пред 4 години ни наплатија пари за Борсон Галш и Рати Басинот Титан. Секи наплатуваше 3 евче за Молтен Кор? Да. Не. Апсолутно, да. За Оникс, не, за Бавала. За Бавала. Не, Бавала не е прва, Молтен Кор. Бавала. Така ми изгледаме на работа. Ке ни наплатат и на драго срце ке ги дадем. Значи, за едно 30 години од сега Титан ке искочи. Никој не ја чека веќе Титан? Па ова не е, не ли е Титан? Или јак се со Титан е ова, така го гледам? Не, не, не. Ти можеш да гледаш, брат, дека си така. Не, не. Од тоа што кажа за новата, нели, за Overwatch 2, добро беше дека... Е, тоа само не може да добро беше дека ке можат да се играат, зборам PvP, ке може да се играат и луѓето што нема да купат играта, со луѓето што ќе купат играта. Единствената работа што овие од кецов што ќе си останат да си играат кец нема можат да прават, тоа е тоа PvE делот. Мисиите, хероик мисиите и причава да. Као стори мисиите. Ке може само мултиплеер да пескат. Да. А графиката? Ќе го добиеме новиот енџин? Не. Стариот, да. Значи ќе си остане стариот. Си гледаш тоа што си гледаш кај тебе, ќе си гледаш тоа. Да. Кима нов енджин. Значи, они работат на овој енджин веќе долго време, не би за Титан. Сега имаат втора итерација, затоа ја вадат играта. Се гледа дека е по-различно. Малце идат на, баш тенеска тоа на работа зборевме, малце идат на по-картуниш момент. Сите мапи се такви, сите бои се такви, ја, впечатлен, сите форми се такви. Ја по-шаликовите ги гледав по, да бават по-реалистик. Не. Можеш да приметиш дека сите се отидени мал, знаеш, пошто ова беше стилизиран реализам. Реално, Overwatch. Така? Сега идат малце на Blizzard style, картуниш момент. А Пер изгледат као скинови, брат. Ми... А? Као скинови изгледат. Не изгледат као Wow Pair двојка. Изгледат као додале него полигончев, дека одземане на полигончев. Наму го стридили... Не се поминати 200 години, брат. 4 години се поминати. World of Warcraft, брат. Разликата прва што можеше да видиш у енджинот беше после 10 години брат постоење ти текне. Што ти е брат? Реално правиме муабет свегаш. 2 години им требаше дож да стават бе, не ме јебите. Пери изгледаат како скинови стварно, нека заради... не, значи па не се слагам баш ама добро. Океј. Не, не, не изгледа лошо. Комплексноста на моделите е многу поголема. Не, не. Изгледаат многу добро изгледаат. Мене сега... мене Overwatch ми е, па ќе кажам, една од подобрите игри што сум ги играл во живот. Со се целиот лор, со се сите херои, како ги интродюсаат, какви бекстори си им прават, што се дешава. Мислам дека е тоа многу здраво за една игра. Може би не е најдобриот first person шутер, може би не е најдобриот hero шутер на светот, ама за мене е. Мислам, лично за мене. Сојер. Значи ти не си најдобриот да сери за себе. Глеј, види, Team Fortress или whatever, шо и друго, и Paladins има луѓе шо играат и шо им е јако и нема врска. Све е тоа кул. Cool. Сите тие игри се добри, реално, ја мислам дека Overwatch многу по-добра, ама тоа е тоа. Многу ми е, мене, дело... значи, стварно ми е многу тешка за гледање, брат. Не можам... Во PvP збориме, да, која гледаш да, проспорт? Не, тоа е заради тоа што не играш, брат. Абе, да игр... значи, нема врска. Ја знам што прават, Педар. Сум ја играл, јас Overwatch. Не ја играм активно Overwatch, ама сум ја играл. Знам што прават хероите, Педар. Зашо мислиш така? Не можам ме пер, не следам. Значи, толку многу ствари се дешава. Толку многу спелови, ефекти, срања, глупости. Overwhelming е. И LOL е overwhelming за гледање, реално. По-јасно е, пошто ја имаш таа перспектива од озгора и
Све се дешови. Дискутабилно е, колко е јасно. Дискутабилно е. Па брейк на рекорд од 5 милиони гледачи у едно, у исто време на полуфинале. Купени се. Не на финале. Па ќе ти кажам, и Дота не знаеш кој херој од кој е, затоа што немаат правила за скиновите што бои ќе користат и срање глупости. Сите го прават тоа. Ја не викам дека е лошо, мислам дека никој друг не го прави тоа, сите го прават тоа срање. Ова ми е стварно многу тешко за гледање, пе. Мислам дека уште многу време ќе треба за некој да направи солиден енџин, тоест HLTV, тоа што го правиш у Counter, енџин за гледање спортски надпревари од типот на Dota, LoL, начинот на кој ќе се пренесуваат, режијата како ќе биде, AI-от што ќе го регулира тоа. Последно во финале што го гледав на Worlds, на Overwatch, беше многу погледливо од предходната година, да речеме. Начинот на кој ги трансферираа героите, да како дава камери, од кој агли ги снимаат те пачките и така натака. Ама се уште е голем проблем. Се уште е голем проблем, апсолутно се слагам. Ама одат вајда кон тоа да го направат, пошто сега имаат нов формат. Лигата за прв пут у свет ке им биде home away. Као што се игра, например, у NBA или, не знам, у NFL. И тоа е... Джеймс Гордон, поштен. И тоа е многу заебано, пошто сега тимовија ке патуваат ни сградови, ни светот. 20 и кусур тима имаме, разбираш. Инвестираат бајаги пари у ова. Дали ова ќе успее, дали ќе биде... Дали ова ќе успее и ќе биде не, the next big thing или не знам што. Вака погледаност беше супер. Супер. Погледано беше од WoW, погледано беше од Арена. Ме разбираш? И вајде има интерес за играта. И гледам дека позитивни се реакцииве на интернет за тоа што ќе биде двојката. Сите што ја играа на флор, зборам ПВЕ делов, викаат дека е супер, пошто ти ја менја Overwatch. Чекамо се, зашто е горест сега, пошто е брз? Демек, Бобо бил Rockstar, Коце бил Rockstar, Бобо бил Blizzard, јас сум бил Valve, а ти си бил сега. Епа, добро е, брат, брза фризура има, брат, брзи е. Пошто е брз 98 ми е мелот на овако. Може бе? Многу добар момент. Браво! Данко е Valve, брат. Зашто си мел Valve, бе? Зашто така, си бе, Valve? Брат, ти си Valve, класичен, Valve. Не? Valve, разбираш. Сега. Кој знае кога ќе искочи играва? Новите мапи им ги гледав. Тоа момчето што ги има направено Stormwind, Togrimmar, сите градови у WoW е главен дизајнер на мапите на Overwatch. Од секогаш се прашува кој е, што е, зашто е, како е и каква е, пошто е гениални се мапите реално, не сите, ама има онака мапи што се borderline genius, дури на ниво на Inferno, пак ја кажам. Пошто Inferno сматрам дека Смотрам дека е најдобра мапа у светов до сега направена икад за било кој шутер, пукање е она. Мислам дека новиве мапи, новиот мод со пуш, ќе им биде топ. Само е стейт поштен, ништо друго. И стейт педер најбољи, кој ќе влезеш од левото джамче со два двојка. Кав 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 кав. И ништо друго. Ајде да дајме слушалици. Сварно? Ајде. Нема слушалици? Ајде слушалици. Ајде слушалици. Може дечки, значи, паци, те молам брат. Паци, зумни да ги веќе слушалиците. Пушти оваа камера пред нагора с фацата. Опа, слушалици. Cloud Stinger. Значи, воли не, воли останува кај нас. HyperX Cloud Stinger. Lightweight headset with 90 degree rotating ear cups. Со све, разбираш? Со сите салтана. Значи, само да знаете дека сите работи одат за било кој во чат. Не треба ништо да пишувате. Викнете другари, пријатели, за да има помасовно. Сите овие елементи може да ги најдете во Сетек. А купени се со пари кои што ги донирафте вие. Си ги купивте сами, у ствари. Да. Сами ги овој. Ме интересира, брат, паци, зашто го бараш? Кој го врти? Не, да, знам, ама кој го врти, ако брат? Ако е да објаве героламе, уште еднаш узбуджење ќе биде да ти. Мрова е. Слушалици даваме. Чека малце, шо пиша како тагле као второ? $200 плус... $200 плус 100 акцији у Microsoft. $100 акцији у Microsoft даваме. Пиши таму... не собствен giveaway, не знам што е. Не пише ништо, брат, пиши вака. Ајде, може вака. Чекај, слушај, пиши. Пиши вака. $200 плюс 2500 акции у Blizzard, Activision Blizzard. Океј. $200 му бустери у Hearthstone. Колку е една акција, бе?
Е, на Activision близо? Нас. Едно си. Падна да се бая и купиме сега. Давай, ispod давай, ajde, ajde. Стиши го бе телевизорът, брат. Ко се е за шутер, брат, музикава? Музикава е най-лошото нещо от Giveaway of Man. Фърв! А на коце да му падна да... Junk the Pro is the winner, motherfucker! Со здравия си ги слушаш, приятелю! Прекрасни слушалици, Бобо ги избрав, вие само да знаете, аз бев най-штрбав, я ги го избрав маусот, тастатурата е от Данко, слушалиците се от Бобо, а копчето за кликање рол е от Паци. Чисто да знаете. Значи, Junk... Што беше? ЈНК? И после... Junk the Pro. Junk the Pro. Пиши ни мейл на dobif@gg.mk, име, презиме, телефонски бой, за да се изконтактираме, да дойдеш да ги подигнеш следната недела. За сите што се уклучи по-късно, само да знаете дека ваков гивуей правиме секој прв понеделник во месецот. Се разбе, елементите ги видат различни. Ај, паци, сега пушти Диабло трейлер. Е, Вов ке осиш за край, брат? Па што е, ајде, ај, бе, па ти поранија. Денек Вов е најако? Какво најако, брат? Паш дека не е најако, може да не го ни збориме. Мора да признам, ова беше првиот трейлер што го пуштија на Blizzard. Пуштија фул скрин, ајде, што чекаш? Што чекаш? Ги натерав дома да кјутат сите и да гледа исток. И во еден момент се сврти Елен и рече: "Абе, ова не е баш за него." Ко пошто да ги дере, брат, да ги плете тоа требато. По Black Metal крај на трейлер. Не, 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 добар. Значи многу Black Metal. Добар, еле, добар. Сега, добар. Значи, достоен за близо. Многу попуштиш да не го факјат микрофоните. Тоа нас не факјат, брат. Страшно, бе. Страшно добар трейлер. Јас, додека гледам... Не, паци. Не е со Маусот. Паци на трейлерот. Не. Додека гледам Маусот, ова е Маусот. Попушти малце, нека се слуша. Малце потенал себе си кав... Дай му душа. А замисли ова да е друга игра, брат. Замисли да не е Диабло. Викам, замисли, ама не. Јас се надевав дека ќе биде Уиднина. Нешто Сайбер? Да. Сайбер Диабло, брат? Ластери. Скрас. Не. Гледе, направи така, брат. Знаеш колко чекам да играм Star Wars PR? Како читам све поише за играта? Не знаеш, бе, шо мислиш. Не искача за две недели? Да, за две недели. Таман! Death Stranding. Оп, другото. Оп, Star Wars. Крајот месец, лепи вода. Лага. Таман, една David Cage игра, една Uncharted игра. Back to back. Топ! Па топ, брат. Топ! Забава до безвес имаше нови дечки, викаа, брат. 10 од 10 дечки. Ајба, вој не е од Lord од Game of Thrones, ли? Тоа е така. Овој беше на патуља кој другар му, што не се зарази од СИДА. Тогаш не мога СИДА. Е, па СИДА-то дошло од мемуните, брат. Зашто си толку расист, бе? Ова беше многу заебано, брат, со мантрања, со тоа, тришел кам, ти текне, многу онака, многу некако дарк. Многу е метал, педа, многу. Беше моментот, брат, кој му е затворија вратата на овој, како да го објаснам тоа на човекот дома. Не прашуваш, зашто си? Зашто, брат? Не, зашто да си? Сега моментов тие головите стојат. Е, сега почне да трчат. Ајде, не тога, ајде, бурек. Барбариан, сегаш глуп.
Kaj animacije? Majko moja... Ne je animirano, motion capture-ovo sve, bro. Misliš? Da. Apsolutno. Zašto bi ga animiralo? I da je motion capture-o, mnogo je dobar. Pa dobro, Per. Star Wars, ona, kako je vrati u život? Stvarno misliš, stvarno? Motion capture-o, da. Ima šansi ovo da je animirano, bro. Zašto bi ga animirale? Mnogo pari se to, Per. Brate, animiranje to nije problem. Facijalne ekspresije... Nešto, web kamera i sa crtički na facata možeš motion capture sam da praviš doma sega, Per. Ko znaš što tehnologija ima? Brat, motion, znači na ekspresiji na facata, brat, to je onaka to što sekojaš me... Сега ме импресионира на вакви работи. И па God of War, како беше сите синематици снимени? Motion capture, педа? Све. Цел игра беше приграна. Да. What did he say? It's a pervert thing! Ovo je momentov, bratiče, ovo je kako go sobra, kao Skrop. Dva i dva, šta je? Lili, it's a gate, brat. Ko zna koliko vreme čekao, Petar? Se ne skontav. Ovoj od prethodno gi mesel za da stigne do tuka, или му направил трн, пошо го оставија. Не. Blood is the key. Оти му влегоа у чембарот. Не. Се заебуваат, бе, педар. Они се заебуваат. Ликот на овој. Се заебуваат. Од претходно ги носи... Наискрено мислам да. Значи, ги наведува за да му помогнат за да стигне до тука, устари да го ослободи. Да, целата прича е тоа, дека... Пошто нели тројца треба да дојдат, тројца треба да го направат ритуалот, тројца треба да самонираат, свегаш. Blood is the key, така. И сега не разбирам поентата, пошто него го натера... Добро, ќе правиме мора. Ќе правиме мора. Елай. Зашто не е на земја, доле? Знаеш што работата? Што еден мора да е willing. Тоа, цело време тоа е его, мислам. Еден мора да е willing. Пошто иначе ќе донесе било кој и ќе ги убие. Има, зашто? Мислам дека ќе збориме после. Што ги имам читано лорот на играва, мислам на цела франшиза. Умилена ми е од сите на Blizzard. Види како игра, брат, има само со очите. Нели? Движење за, за да стане јасно, тоа е... дека он устари размисли и рече окей. Само со очи. А не е хипнотизиран. Да. И ја тоа првиот пат кога го гледав, тоа ми беше онака цело време, брат. Дали еден мора да е willing? Да, тоа е. Така е, Данко. Право си. Ова е Лилит, така? Или не е Лилит? Лилит. Внучката, устрави. Не е внучката. Керка е, нели? А? Керка е, нели? Керка е на Мефисто. Да. Ама не е внуката на... Не, ќе ви раскажам. Чекай, моци. Да, бе. Да, он мораше у ствари да се жртвува, да е... Мислам дека знам зашто. Свеш, имам теорија. Педер, каква е сценава? Крупен пиринач, везање. Плацента. Уф! Мисля дека много яка женска ќе биде.
Bože, gospod. Kakva režija, brat. Le, majko. Black metal, pele. Angelina Jolie Bear u... Angelina Jolie, baš. Kako, u Belvu? Prvej! Много добар трейлер. Сега ги бивало за трейлери, ама сега мислам дека ова се надминаа себе си. Брат, со ова се надминаа дефинитивно себе си. Шастори, ей! Отбила та кутја ова, брат, леди. Муабетот е, ова е у ствари ќерка на Мефисто, и ова се уште еден ангел што не знам како се вика. Васе. Ину нешто си, Интуел, ину си, такви се викаат сите пичке материне. Они двајца бегаат, пошто, нели, војната вечна во оваа игра, универзумот е постоел еден бог, тој еден бог го бениша Даркнесот од себе и станува, Даркнесот станува друг бог. И они се тепаат вечно. Да, цело. После некое време ги прават своите армии, и тие армии, нели, имаш Heaven and Hell, и тие армии се во вечна борба за да го држат балансот помеѓу работите. Има една фракција, која што она ќерка му на Мефисто, значи Лилит, и ангелов што не знам како се вика, го има оној цртаниот што го направи у еден од нив, он збори, се спанжуваат и го раѓаат првиот Нефалим. И го прават Sanctuary, кај што мање више ангели што бегаат и демони што бегаат, прават врски помеѓу нив, се дупат да, и раѓаат Нефалим, што се ствари карактерите што ги играме во тројката. Да. Сори, шо е целата финта? Они шо правеле? Од кој ги раѓаат нефалимите, сваќаат дека нефалимите немаат лимит на колку можат моќни да бидат. Нефалими можат да станат богови. И Sanctuary како институција го држало балансот, ги држало под контрола нефалимите. Се дешава хуманите, пошто нели ги држат под контрола нефалимите, војна малце се стимнува, почнуваат хуманиве да доаѓаат на сила и го напаѓаат Sanctuary. Инариус се вика, да. И го напаѓаат Sanctuary, во тој момент не сум точно сигурен што се дешава. Ама знам дека ја зарогуваат Незе и во моментот се дешава Дијавол тројката, каде што нели нефалимите почињаат да се враќаат. Да. Назад. И уствари затоа они вика Save us. Затоа што ќе дојде момент кога што нефалим ќе стане толку моќен што ќе може сите да ги уништи, ќе има волјата на Господ, ти текна. Што е многу јак премис во основа, затоа што ти да ја тепаш Лилит, не си баш сигурен дека го спасуваш светот. Барем јас така го гледам се, не знам, може... Сигурно има луѓе... Дип, онака, дел, Rolling in the Deep. Сигурно има луѓе... Али е супер, супер, супер причава, фала ти дали. Да, така да, она е интересен карактер у секој случај, може да биде многу, многу забавно. Иначе, во однос на механики на такви работи, пушти ја геймплей, па си пушти геймплей. Да, има геймплей таму. А Декарт Кен ке се појави, бе? Има некои ствари кои што ми се свија... Само стиши го. Да, може да пишеш, да. Има некои ствари што многу ми се свиѓаат, има некои ствари што ми се нека малце сумњиви, не сум баш сигурен за како се одвиваат работите. Зашто? Што ти е сумњиво? Ја не видов. Знаеш кој дел ме беше сумњив? Оној дел од кога ќе искочи од тука, нели, завршува синематиков, почнуваш да играш и во еден момент се крши простор, дупка се прави во блокот и мржен има како Uncharted. Кадри онакви, како што се шуња помеѓу камчиња или нешто такво, што се надевам дека најверојатно ќе биде еднаш само one thing. Не ова, ова е ваќда... Не. Предходно имаше онако као... Малце некарактеристично за исометрик екшен RPG, ама не е ни битно овакво... Чекамалце, брат, речи исометрик RPG, брат, не е ова ММО? Не, ова е квази ММО, ова е како Destiny. Да, бе, исто. Ова е баш како Destiny. Исто, бе, брат, имаш хаб, влагаш у хабот... Сите ги гледаш. Сите ги гледаш и у светот, бе, брат. Па добро, ќе има шардови сигурно и такви работи. Ќе има шардови... Тоа што се надевавме дека тројката дека ќе го има. Разбираш, кај што ќе можеме да се гледаме ние и да си правиме? Превик, како се викаше? Превик се викаше? Како се викаше? Оригиналниот креатор на Диабло. Како се вика? Превик е другиот. Дејвид Превик се викаше? Не, како се вика? Паци, види бе, жити све срамото, не ми текне. Идејата за Диабло уште после двојката цело време била да се да се направи ММО во кое ќе можат луѓето да играат екшен RPG, ама ќе има ММО елементи, схабови, зони, PvP зони, PvE зони, евенти, многу рејдови. Све геш. Blizzard тоа го отфрла у старт и овие викаат добро, Вовкета. Fuck you, сидат,
си да си прават, да си играат, да си прават друга игра. Не е битно, своеш. Тие истите. Blizzard почина да го прави Diablo 3. И знаеме како завршува. Знаеме како завршува, пошто Diablo 3, освен комбатот, што е онаков најбоди до сеја у сите Diablo игри, да, фала Богу, да. Све друго е срање, своеш. Ова многу, е оригиналната идеја. Многу јаки работи имаат направено, што ми се свиѓа. Има многу елементи на Path of Exile. Ги имаат... Не, ама тоа е многу добро, ствари. Не, тоа е сериозно... Тоа е сериозно... Врв! Врв! Сега имаш... Диабра, тоа бос файт. Сега има, на итемите имаш сокети, нели, кај што се става гема, виша предходна беа булшит, ставаш стренгт или ставаш... Ова сега рунови можеш да ставаш. Сега можеш рунови да ставаш и руновите можеш да ги комбинираш, комбоа прават. Едната руна активира, втората руна, пак ако ги критнеш, Runewords, нешто се тоа дешава. Е, тоа е како двојката, мислам. Да. Нов систем е, ама да. Е како како стар систем у нов руво. Ново руво. Мултиплееров е многу супер затоа што имаш онакви world eventи, кај што ти си правиш нешто тука, си квесташ, си пустиш, си се дешава, си тепаш, и во еден момент се спона бос некаде, идете го тепате заедно, како world boss имаше во демово што го играа на BlizzCon, се гледаше такви работи. Спеловите како спелови, айтемите како айтеми, покажа неколку легендарија, нормално све беше скриптет и пичка факи материне. Нешто што малце ми беше сумљиво, не знам, рано е уште, може ќе искочи за 10 години цеја и ќе ги сменат сите ви работи, талентите во основа сите беа 10% демидж инкрис на ова, 30% демидж инкрис на она, 10% помалце демидж тейкен или такви глупости, што е во основа досадно, како таленти, што не значи дека нема да ги сменат или да ги направат. Не ги видов сите, значи видов некои од талентите. Значи не знаеме, читаме само луѓе што играле на флор. Да бе. Успеале да направат 4 различни билда што функционираат за демото, иако демото било прелесно, намерно, демо е на евент, кај што доаѓаат секакви луѓе, нели? Не е битно, овие профи што се стримериве на ПОЕ и на Диабло, успеале да направат 4 различни билдови со истите айтеми, со различни таленти и со различни рунови, скрос, значи, различни билдови, и да функционираат во демото. Ама, пак рекоа, многу беше дефикултито лесно. И не знаеме дали тоа диверсити ќе го има во крајната игра. Пошто во моментов Path of Exile е значи, неприкосновен шампион у овој жанр. Нема теоретски шанси никој да им се доближи. Механички играта е толку многу напредната, што мислам дека Blizzard касни многу години. Ендгеймот на ПОЕ е неспоредливо комплексен игриште, и интересен со тој на Диабло. Диабло е онака, муфа. Мислам дека нема да се доближат до тоа. Нудла. Мислам дека ќе останат на муаветот, дека ќе сакаат да има... Ја помасен... па баш би сакал, брат, да им украдат све. Пази го муаветот, Пер. Ќе останат на моментот на тоа дека ќе сакаат да биде по-аксесибл играта. Пипер, и заради тоа на високото ниво на дефикулти ќе го усерат, за да не биде забавно за играчите кои што стварно сакаат да видат овие работи. Детекно е. Мислам дека е тоа неизбежно, брат. Нема теоретски шанси да не е така. Многу би сакал играта, пошто ќе биде нестандардно квестање, нелинеарно, има 5 зони, ти избираш кај сакаш да играш овона, нели користат се више напредни системи у 21 век. Играта левелира со мене, не левелираме со играта, што може да има некој побрзо темпо, некој поспоро, може да некој сага да гледа снег, некој сага да гледа... Не е битно тоа, ти текне, битни се квестовите и структурата и евентите. Мислам дека нема да биде како у Diablo 3 най-ултра-мега грешката. Ја вртиш играта и си левел 40. Да, what the fuck? What the fuck? Како Даунер беше това за мене, луѓе? Без Adventure Mode, без ништо. Овде бар ги има сите тие работи. Не, не знаат. Многу работи научија. Да. Сигурен сум дека ќе има многу високо ниво на полиш, али многу е битна една работа. Трейлерот изгледа најволи на свет, ама за водност на геймплеот треба да бидем резервирани и да почекаме да покажат повише. Пошто, мојата логика на нештата вика, заради тоа што има лоша година, заради тоа што ги сераат сите последниве 12 месеци, ова демо е направено специфично да гаѓа таму како што реков мојата епизода. Така ќе ни го пушат. Така разбираш, ќе ни го пушат така на сите за да зачутиме. Никој нема да ти го пуши никад, ама не е битно. Тоа. Јас би ти го испушил, браче. Тебе мал себе само главчето да му имам матер. Значи може да се сложиме дека Диабло беше играта на BlizzCon за годинава. Нема сега што тука да се апсолутно бафта, со... не.
Ама и да. Е, како, е, шо беше, брат, Живдице, не се знае, шо беше боље од презентацијата на Дијабло? И работите што ги дадао со Дијабло. Али, атмосферата во геймплејот, тоа си пилата, тоа гнасите, тоа срањата, значи, dark. Има потенцијал да направат игра за возрастни. Луѓе што, значи, фанови на, фанови, големи фанови на Дијабло, викаат дека ова потсеќа неверојатно многу на атмосферата од двојка. Шо е најдобрата Дијабло? Абе, десетурирано е така гнасно, сиво е. Лукот и метал, атмосферата от кецот, а и темизацијата од двојката и гробатот од тројката е ултимативната комбинација што они може да направат. Yeah. Ако ендгейм, да. Ако ендгеймот го доближат до Path of Exile, до снивните сезони, до како ги менјаат работите секој месец, секој два месеца. И забавата од WoW. Тројката изгледаше на моменти, како лайт шоу, брат. Као нека како доаѓа типчево го скинал Дијабло и е розев цел. Ништо. Светка педер, таков, знаеш, нека си као, what? Апсолутно ништо, нас ни е драга играта, сме поминали многу саати, све е кул, апсолутно, освен комбатот, во таа игра не може да се издвои ништо друго како добро. Све е подпросечно, дури и со 500.000 итерации на сетови, на сезони, да. На варе, ваков ендгейм, онаков ендгейм, пак играта е интересна пола недела. До недела шопима, и после тоа, брат, делит. Свеќеш. Свети Петар. Значи... А, Свети Петар. Ајде, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Lightning Petar. Happy birthday to you. Преме пауза седна. А? Пауза. Ајде. Пауза, дечки, а после паузата даваме тастатуришен битешен. Така. Ајо, ајо. Е, фаќам камерата моментот дека гледам Pornhub. Ја, ајде, да, добро. Ајде. Значи, па има боли за гледање од Pornhub? Шо? Па има него. Шуштајм? Ей, по него знае. Друго за секој видео што гледа. Стварно пе, стварно пе, не, кој знае колку треба имаат на саде на брат. 11 милиони. 100, 111 милиони. Знаеш. Ти, не ја сакав друго да кажам, пази. Кој знае колку дрх имаат на саде на од мене. Како Елон Маск сум, како Елон Маск сум, брат. Милион дрво. Милион. Борис Трајанов, враче, денот на дрвото. Дневно садам по 2-3 грмушки, шо ти е на тебе? Саделе дрво за секој гледан клип. Дечко Амазон е обновен. Немате проблем. Дечки ги живее уже 3500 години. Гајле немате, разбира. Ако гледал оно од Луис и Кеке, што збори дека нема потреба да се снима порничи. Зашто? Има толку многу снимено. И толку многу видеа. Да може секој ден да се гледа по една различна вид, не секој ден, секој минута, брат. Дете што ќе се роди може комодно цел живот да гледа. Да седнеме со Луис и Кей да разговараме, да го убедам дека не е управо, разбираш? Океј. Паци, те молам ако можеш брат да ролаш тастатура, брат. Да учествувате во овој... Последна шанса. Обштонароден гиво... Не, обштонароден, не можам бе. Не може бе, не бе, брат, не бе. Како да го кажа? У овој гивој, без придавка, без да објаснување на... Нема, не мора... Значи, во овој месечен гивој, учествувате сите што сте онлайн за 10, 9, викајте луѓе, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 4... 3, 2, 3, 1, ролај паци! Каков гиво е ове бе? Металски, брат. Бе, знаеш ли металски? Кој е од овде металец, бе? Данко, е фейл металец, брат. Ја сум металец во зародиш. Не си ме. Во зародиш, зашто метали га врат, 6 пати ги англијам. Не си. 3 пати да. Ама ги слушам цело време. Дај бе, нека добија некој јак. Мастер! Темелко, Симон Тесен, Блиди! Не го знам Блиди, тоа е неверојатно нов дечко, свака чест, Блиди, долна црта, Блиди underscore, секоја чест и со среќа да си ја користиш тастатурата HyperX Alloy FPS Pro, ова е турниска тастатура, избрана од страна на Бол, мислам дека беше, така е. Много добро изгледа, брат, ова, со чери блу.
и без оно што е без ова знаеш брат дома кога ќе се раштрака бе по порака му тропа на зид доаѓа не брат ефе чуви некој коцев на Буамара чака го нема нумпадот што е многу добро за минимално за да не ти смета на маса продолжете да сабувате, да донирате, ги имате горе на сајтот на gg.mk сите линкови и начини како си можете кажа, да... Си кажа, човек од фала, е па така треба, бе. Така треба, бе. Да, бе. Пиши ни мејл на insert кој на dobif@gg.mk со име, презиме и телефон. А сите вие што сакате да донирате и да дадете значи допринос во зголемување на овој месечен giveaway, може да направите subscribe да, или може да отидете на gg.mk реално, реално PayPal и имате Patreon начини за платење. Минатиот месец имавме 70 subscribers, 70 двајца и имавме плюс нещо много ситно, како се вика, донации и Patreon. Значи, да бе, еве 70 двајца, шо си пише. Значи, поентата беше дека имавме 150 и нешто долари за giveaway. Следниот месец, награди. Ако имаме повеќе, ќе имаме плюс уже нешто. Така да... Значи, овој пат дававме. Да, и... Маус и тастатура. И тастатура. И тоа е кул. Со сите, слушалиците работат за плейкаст, за писи, за маусот работи само на писи, тастатурата, кај ќе се снајдеш? Пер, ти се верува дека Болвар е толкова лош личкинг? Не. Не, мојте со тој муабет. Не. Од кога ли носи мејз, брат? Но, он носи мејз. Од кој? Абе те то важе јам, брат. Пер. Болваре. Те то важе. Е, брат. Абе Педер со еден камен, значи камен му фрли Пер и Пабе. Пусти да кажам, напушти го. Колку беше бедно, брат. Се разочарав. Зашто бедно? Камен му фрли Пер и го кутна. Шартос беше најболи личкинг, брат. Па нормално. Нормално. Затоа брат им требаше 50 години да го убијат. Човече, никој како Артас. Брат, никој. Силване вас, боне вас. Од моментот, трал. Кој кажа? Не, трал. Инферно страйк, полека. Свака част ти фала ти многу. Знаеш ли, трал? И уште еднаш свака част фала ти многу. Браво, брат. Мадерфакер. Трал е најак. Ever. Му да. Кажа на Саурфанг, не иди, не се тепај со ова, ги туби е 100%. Се знаеше дека Силванева брат станала многу појака од тоа што сите мислеа. Пошто The Void is strong. Да разбиеш? Така да, Болвар е брат, само Бага, една знаеш, мрвица, овој, у песку. Саурфанг беше кој рече у тој квестот таму кај брколаците кој рече Shut your mouth, bitch. И сите беа up in the arms, леле, зашто и рече кучко, знае ли што кој е Силвана Збоневас? Разбираш, и сите тие спаја. Еве кој е Силвана Збоневас, разбираш? Болвар е пиче, тоа ќе ти кажам брат. Еден камен му фрли Пер. Немаше тепачков дека? Не. Е Пер, еве глеј, еве пред тебе се дешаваше, еден камен му фрли Пер. Немојте така да зборите брат, човекот е малце лейм, значи многу малку лейм. Не е малку лейм, малце е споричок. 24%. Специјален е, бе специјален. Фейкер е тежок. Значи, не знам шо. Знаеш дека се запали за Силвана? Бе, не се запали бе, брат бе. I'm hot for you. Како си влезе пешки Педар горе да фрозен трон? Многу е појака од сите моментов. Многу, искрено ти кажувам, толку многу појака што у Nail and Polish Salon Beauty. Вики ногти. Да. Вики ногти. Сеѓаш. Депилација од драчево правеше Елена на време. Брат, таксито кошташе како црнци да ја депилирале. Немој, брат. Е, глед, фрлам камчиња и се, она, пеер, тука доджи, сники, мала флака, разреш? Те молам. Не, се, глед, ќе му фрли еден камен, пе. Сериозно, бе, брат, еден камен ќе му фрли само. Поле цца, дали си видел од ова, брат? Ево, го, нешто се накручене тука, деме, кеј, I will summon the storm on you, bitch. И камен ќе му фрли, Педар, и толку. Жик. Овод не разуле ова магија, и Лич Кингов ја имаше, брат, предходниот. Но тетка е. Ти мене камен ќе ми фрлаш. Седи бе море, умре неден. Кој на друг камен му фрла? Сам во гроб камен се... Дечко, види какво цца ќе му фрли брат, значи крауд контрол не си видел. Вако. Кажи ми, каменот од далеку драма. Или од близки доаѓе? Педер. Од овде од многу близко. Абе гледа бе камен му фрла. Од многу близко камен. Камен му фрла. Ве, гледа го сега срање во пе. Види го шито. Деме кона синджириве ги држи. Е, секи му фрли камен. Јака танко не се па. Му фрли камен, бе. Е, и па готово, толку личкинг.
Ни Дефайл, ни Валкири, ништо брат. Какви Валкири, све муте, па човече му влезе сама. Пешки се качи, бе. Лайскал си да е пешки, разбираш. Какви Валкири, какви... Камен му фърни пер на Болвар, много лош лички ми пер. Пер, фити. Не требаше да го гласаме човеков, пер. Не требаше да го гласаме човеков. Трябваше ние да го скршим на пола, да го скршим небото. Не можеш ти. Само оно може реално. Е, добро, и вака не е лош. Би го лапо. Па, ако не имам друго. This is a prison. От цел живот била накурчена 300, ама сега колко е накурчена у последниве две експанзии. Леле, можеш да речеш дека може би има... Брат, нафурена е да ги убие сите и готово. Над кул, Силванева Бонева. Над кул, брат. Искрено мислам дека само Тиранде може да ѝ се држи, брат, фаца у фаца. Най-искрено ти кажам. Ни еден друг. Они е Малфурио, ни Линден, Милинден компанија. Душата ти ми изваде. Мислам дека од која стана најтвориот Тиранден, или тоа ритуалот што им е забранетиот бла-бла-бла, дека само она може врат да дојде да и се да и зарежи. Друг никој. Ау, како беше моментот. Да ги скрши небото, бе. Небото, бе. Скрши круната, однака како да е направена од картон, вака, своја геш. Сега не разбирам, ова е надоле или нагоре? Ова е the upside down, брат. Ако е флет, ако е флет од Stranger Things. Гледал. А флеттер, што ќе реше? Епа, да, две палачинки се, брат, а измегу е нутела. Хајде! Камче му фрли педер на булвар, со камен го кутна педер. Каменот од близко доаѓа, доставе на... Пе, шо го маваш од близко, со камен го утепа све? Од близко беше. Пе, личкин ке бе не ме дупи да ти ебам, колку да е јака. Демек, оне, пошто е Warrior Knight, со камења гаѓа? Се изнервира Бобо. Се изнервира Бобо. Знае дека сум управо. Многу е јака, дечки. Дај да одјавиме, доста беше. Многу е јака. Добро. Драма е, бе. Драма. Силванева Бонева е драма. Добро, бе, не се љути па ти. Е, доста, ајде, види го. Дај не, не се љути што се. Добро, ајде. Оке, дечки, нема врска ова, помина така малце. Пошти бацка, брат. Да не. Ендгейм. Абе, еден прашање, сакам прашање да тоест да ни за пишете майц, за мајца, абе. Ќе даваме за двете пошто дававме да се туриме. Овој пат во коментари на Facebook пишете ни, имаме еден емоут екстра кој што можеме го ставиме пошто се сабскрајбате кај нас на Twitch. Што сакате да видите во емоутот? Фацата на Горас, на Бобо, на Паци и моја. Нашите фаци заедно сите нешто. Нешто? Што сакате и тој што ќе го избереме добива маички, две, црна и бела. Може. И XL, и XXL, и XXXL за спавач. Имаме 4 XL-а, брат, така да можеме комотно да го покриеме цела Скопје. Дечки, пред да завршиме, да им се заблагодариме многу на Сетек, на Аеден, Хаселт, Галерија, Red Bull, Имплеер, Нетсетера, МК Хост, АйТМК. Следната епизода е понеделник после Death Stranding. Тоа ќе биде многу интересен момент. Помина пред камера на Галабава, разбираш, дуксот со све. Таа камера кога Боба ќе помине пред таа камера, не. Ништо. Кадер, иди си човеку, иди си више една шаман. Добро на сите и се гледаме во следното издание во кое што Боба ќе го фали Коджима, а Данко ќе го куди Коджима. Ја не доаѓам, бе, каков Коджима. Нема да знам. Не доаѓам. Ти нема да играш, бе? Ки играш? Ки играш. Кигам, че има заедни гумна. Сите киграме, да. Се собере материал, че... Се надам дека за следниот път ке имаш повторно глас, ама во секој случај се... Да. Дечки, добра ноќ и се гледаме во 600-то јубилејно издание на GG следниот понеделник. Чао, чао.